65 проценти се реализирани тековно оперативните буџетски приходи во однос на планираното, а 74 одсто во однос на планот е реализацијата на капиталните приходи. Ова, меѓу останатото, беше посочено на седницата на Советот, на која што беше усвоен кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Куманово за четвртиот квартал од 2024 година. Конкретно овој квартален извештај се однесува за извештаен период од 1.1.2024 до 31.12.2024 година. Во рамки на буџетот имаме консолидиран буџет, односно во составот на буџетската сметка влегуваат сметка за буџет, сметка за наменска дотација, сметка за самофинансирачки активности и сметка на донации. Само кратко ќе направам осврт на реализацијата во однос на она што е планирано на буџетската сметка. И би рекла дека тековно оперативни буџетски приходи се реализирани 65 проценти во однос на план. Наспроти нив, капиталните приходи се реализирани 74 проценти во однос на план, а севкупните тековни капитални приходи во буџетот, зборувам за консолидиран буџет, се 82 проценти во однос на план. Наспроти приходите имаме и реализација на трошоци, каде што тековно оперативни буџетски трошоци се 83 проценти во однос на план реализирани, додека пак капитални расходи, односно трошоци, се 44 проценти, реализација на капиталните трошоци е 44 проценти во однос на план, што се однесува до буџетските расходи, а севкупно реализација на тековни и капитални буџетски расходи во консолидираниот буџет е 82 проценти во однос на план.